Договорот го гарантира правото на Македонците да се определуваат како Македонци. Нема повеќе оспорувања од никого и никаде. Според членот 7 од договорот, македонскиот идентитет ги отсликува нашата територија, јазик, народ, со сите атрибути, со своја историја, култура и наследство. Според членот 1 од договорот, македонскиот јазик е потврден како официјален јазик на нашата земја и станува официјален јазик во најмоќниот сојуз на светот, НАТО, и во најголемата унија, Европската унија. Химната, грбот и знамето не се менуваат. Меѓународните кодови на Македонија не се менуваат. Остануваат МК и МКД. Почитувани граѓани, со сето ова, идентитетот е целосно зачуван. Ние сме Македонци и засекогаш ќе бидеме Македонци, признати и прифатени од сите. Договорот го постигнавме преку тешки преговори во кои дојдовме до прифатливо решение за двете страни. Свесни сме за влогот и знаеме дека ова е најдоброто можно и фер решение за граѓаните на Македонија. Ова е реален влог за нашата и за иднината на нашите деца. Затоа ајде на 30 септември сите заедно да направиме уште еден историски и патриотски чекор со кој ќе го изградиме патот за идните генерации.